Почитувани, се наоѓаме во Карпош 4. Ова позади нас е местото каде што Стефан Богоев, градоначалник на Карпош, во предизборниот период ветуваше изградба на голем парк. Богоев ветуваше, цитирам: „Големиот парк ќе се простира од потегот на скејт паркот до бунарите за вода во должина на реката Вардар, паралелно со Карпош 4, Карпош 3, Залкуќани, Влаа 1 и останатите населби. Паркот треба да биде поврзан и со пешачки премин кој ќе оди над улицата Илинденска, како и над мостот Газела, со другата страна на Вардар, односно делот од Карпош за Залкуќани. Наместо парк, гледаме купиште ѓубре. Ова место е еколошка бомба и најдобар доказ за негрижата на Богоев. Дополнително е потенцијално место и е извор за разни зарази и болести. Стефан Богоев и после 6 месеци како градоначалник на Карпош ги лаже жителите на оваа општина. Освен празни ветувања, не видовме ништо. Ниту парк видовме, ниту вентениот мост е во најава, а ниту пак се забележани било какви градежни активности. Вака ли треба да изгледа една урбана општина како нашата? Го прашуваме Богоев, зошто ветуваше проекти на жителите на Карпош, кога не може да ги исполни ниту една од нив? Вака ли Богоев го замислува раззеленувањето на Карпош? Му порачуваме на градоначалникот Богоев, наместо да се занимава со политиканство и добивање на ситни политички поени, како и со бркање на луѓето од работа, да почне да ги реализира своите ветувања дадени во предизборниот период. Ви благодарам.